Градскиот стадион Никола Мантов во Кочани се реновира. Работите започнаа со нивелирање на теренот, а ќе се работи и на уредување на сооблекувалните и другите простории во внатрешноста на стадионот, сѐ со цел тој да се оспособи за меѓународни натпревари. Оваа недела се работеше прво на подлогата, значи, требаше убаво да се изнивелира, значи, со ваљак. Другите работи кои беа неопходни се преземени, значи, за да можеме прво подлогата да ја заштитиме. Веќе е во тек, значи, во делот на околу тендерската документација, која се надеваме дека деновите ќе почне и со внатрешното уредување на фудбалскиот стадион, тоест, значи, на просториите. Према динамиката се надеваме дека негде тука, негде првата половина на март месец, затоа што веќе почнуваат и првенствените натпревари на ЖФК Кочани, на фудбалскиот клуб Осогово, и се надеваме веќе во месец март негде да дојде комисијата околу лиценцирањето на самиот стадион, да видат дали сите тие работи кои од нивна страна беа дадени како забелешка, за да можеме да аплицираме за меѓународни натпревари, и се надеваме доколку сето тоа биде во ред и веќе април месец и мај месец се надеваме женската репрезентација на Македонија. Значи, во април месец ќе игра првиот натпревар со Шпанија и вториот натпревар со Италија. Значи, таму негде после 25 години, значи, пак само сега, значи, не машките, него девојчињата ќе играат еден меѓународен натпревар на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. Парите се од локалната самоуправа, тоа е влезе